Службите за безбедност се уште не функционираат во единствен безбедносно разузнавачки систем, иако правната рамка која ја регулира нивната работа е на сила. Владата како натрчање да ги носи законите за реформи на овие служби, па како да се сведува на формирање институции колку да ги има. Ние сте още не имаме поставено систем според кој што ќе се спроведе една радикална реформа која што ќе значи прочистување и такви модели постојат и во нашето непосредно окружување. Меѓународната полициска асоциација ги поздравува реформите, конкретно формирањето на АНБ, која Македонија мораше да ја направи под притисок на Европската унија, но голема сенка на новата агенција фрли аферата за наводен непотизам во истата, која е предмет на истрага на антикорупционерите. Непринципиалност од страна на поединци, јас би рекол исклучоци, тоа е работа која што ние не ја коментираме, не ја поддржуваме, значи ние се залагаме за сосема друг пат, каде што професионализмот и вистината ќе испливат на површината. Регионот, иако направи голем исчекор во сферата на безбедносните служби, сепак треба уште многу да работи, порачува Младен Никиќ, подпредседател на Атлантскиот совет на Хрватска. Во регионот ви реков дека прогресот е направен, но уште многу треба да се направи. Ја знаеме ситуацијата во Босна и Херцеговина, знаеме дека некои земји како Македонија и Албанија чекаат датум за преговори со ЕУ и веруваме дека тоа ќе се случи. Инаку реформите на безбедносните служби денеска беа тема на дебата на меѓународната конференција што се одржа на Европскиот универзитет во Скопје.